Пред два дена Комисијата за заразни болести одлучи дополнително да одлучува за почетокот на второто полугодие во зависност од епидемиолошката состојба. Денес здравствените експерти апелираат да се отстранат дилемите и сепак да се одложи враќањето на децата во училишните клупи. Македонија се наоѓа среде новиот бран на зараза предизвикан од варијантата Омикрон и бројките пораснаа одеднаш, па деновиве беа достигнати и рекорди. Сега очекувањата се дека така експресно и ќе спласне силината на бранот. Мислам дека има логика да се одложи стартот на школската година, бидејќи сега сме во најефикасниот момент за пренос на вирусот. Мислам дека тоа ќе биде многу различно по две недели и предпоставувам, сметам дека ќе имаме корист од одлагање на школската година, односно точно кога бранот ќе почне да се намалува, да не даваме нови услови, да не обезбедуваме нови услови за експресно ширење негово. Така да мислам дека треба да се размислува во таа насока. А порастот на бројот на заразени веќе се чувствува по целиот здравствен систем. Термини за тестови на државно речиси и да нема. Преплавени се приватните пунктови за PCR тестови, исто како и лабораториите за правење крвни анализи. И состојбата е таква на секаде низ државата, иако Скопје како најголем град постојано е на врвот на листите. Во моментов 13478 случаи се водат како активни, а само 1261 од нив се во Битола и регионот. И таму исто како и секаде бројот на хоспитализации не е толку голем како во претходните бранови, со оглед на нешто полесната клиничка слика со која се карактеризираат најновите инфекции. Но медицинарите во лабораториите за крвни анализи не можат да стасаат да ги обслужат сите пациенти секојдневно. Прегледите во двете амбуланти за сумнителни случаи и ковид позитивни случаи достигнаа 173 прегледи во еднодневно ноќе, кое што е енормна бројка, и 250 пациенти се изработени побарале во лабораторијата, значи ковид позитивни пациенти во лабораторија имало 250, пациенти кои што немаат симптоми, кои се случајна од ковид позитивни, апсолутно нема потреба секојдневно да доаѓаат, бидејќи се ствараат огромни гужви, се ствара и револт, но сепак да повторам, капацитетите ни се тие. На состанокот на Комисијата за заразни болести кој се одржа на 11 јануари, освен за учебната година, било разговарано и за целата состојба со вирусот во земјава. Но конкретни одлуки немаше ниту за скратување на времето за изолација на позитивните пациенти, кои се асимптоматски случаи. Тогаш здравствените власти најавија нова и обемна дискусија на состанок, но за некој од наредните денови.